Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, неспособноста на ВМРО-ДПМНЕ и Даниела Арсовска е единствената причина за хаосот што му се случува на градот Скопје. ВМРО-ДПМНЕ го има мнозинството во Советот, го има мнозинството од членовите на управните одбори во јавните претпријатија и установи, кои исто како градот се едвај функционални. Токму ВМРО-ДПМНЕ и шпицниот градоначалник Христијан Мицковски ја промовираа Арсовска како најдобра менаџерка, бараа доверба од граѓаните и заедно ја славеа изборната победа во Белиот дворец. Денес, една и пол година подоцна, градот е со блокирана сметка и е пред банкрот. Во Скопје со месеци се случува хаос со јавниот превоз, а сообраќајот е колабриран, особено по затварање на мостот Беласица. Проблем што мнозинството од ВМРО-ДПМНЕ и Арсовска целосно го игнорираат. Над 100 милиони евра народни пари потрошија ВМРО-ДПМНЕ и Арсовска, не се реализираше ниту еден капитален проект, а градот и јавните претпријатија тонат во долгови. Со таков однос не е далеку денот кога Скопје и официјално ќе банкротира, што е невидена катастрофа. Банкрот на градот ќе значи целосен колапс на јавните претпријатија, целосен колапс на градската администрација. Ете што се случува кога ВМРО-ДПМНЕ добива шанса да управува со парите на граѓаните. Наместо проекти и решенија, има масовна партизација, кавги за тендери и провизии и расипничко трошење на буџетските средства. Скопје и скопјани не заслужуваат ваква расипничка и неспособна градска власт. Ви благодарам и повелете со прашање.